Почитувани гледачи, добредојавте во уште една отворена програма на програмата на телевизија Канал Визија. Вечерва ќе разговараме на уште една актуелна тема, а гостин во ова вечерашно издание на емисијата на телевизија Канал Визија е првиот човек на Управата за јавни приходи на Република Македонија. Посекуваме добре дојде и воедно благодарност за учеството, гостувањето во оваа емисија на директорката на Управата за јавни приходи, господја Сања Лукаревска. Добро вечер, благодарам на поканата и поздрав до сите гледачи. Една година сте отприлика начело на Управата за јавни приходи на Република Македонија. Па еве, за нашите гледачи, за вашите даночни и воопшто за сите даночни обврзници кои што го полнат буџетот на Република Македонија, кои се реформите, активностите што ги реализиравте во текот на овие нешто повеќе од една година? Реформи има неколку. Најпрви укинувањето на радиодифузната такса, што ни олесни многу во делот на тоа да се посветиме повеќе на даночните надлежности, наместо на сите оние неданочни надлежности, иако сега се уште ги наплаќаме долговите по основ на радиодифузна такса. Имаме проект Информа, тоа е еден вид на база на знаење, каде што е достапна на веб страната на Управата за јавни приходи за сите прашања и одговори од најразлични теми од даночната област за граѓаните. Закажи средба во соодветен термин, за да може да ги слушнеме проблемите и оние дилеми кои што ги имаат граѓаните во делот на спроведување на некои процедури од страна на Управата за јавни приходи. Олеснувањето на процедурите за пресметување и плаќање на персоналниот данок и сега ова што е најактуелно е регистрацијата на персоналниот данок. Тоа значи реформа на предпополнета годишна даночна пријава. Ние да поднесуваме годишна даночна пријава во име на граѓаните на Република Македонија, со тоа што ќе им ја доставуваме на нив, со нивно верификување или коригирање, целата постапка ќе биде завршена. Претходно имаше една фаза која што траеше, односно трае се уште во оваа 2018 година, каде што ги добиваме сите приходи од страна на исплатувачите. Во 2019 треба да почне оваа реформа, што е едно искуство споредбено со многу други поразвиени земји. Ќе пробаме, ќе направиме се што може да биде успешна и е исто така со поддршка од Европската Унија, што ни дава за право и за обврска пред се да биде успешна таа реформа. Има и други некои реформи, значи да не кажам реформи во вистинска смисла на зборот, меѓутоа реновираме во повеќе објекти, организациони единици низ Република Македонија на Управата за јавни приходи. Конечно, после долго време нови легитимации за инспекторите и за контролорите, малку имавме проблем на терен кога одевме со немањето на легитимациите и понатака исто така ќе очекуваме нови реформи, нови проекти. Денеска престојувавте во работна посета на Прилеп. Вашиот престој започна со средба во канцеларијата на градоначалникот Илија Јовановски. Бевте во посета и на Тутунскиот комбинат и на јавното претпријатие Комуналец. Како сте задоволни од бизнисот, климата во Прилеп? Можам да се заблагодарам за гостопримството на градоначалникот и на сите прилепчани исто така. Мотив повеќе е да дојдам воопште на Прилеп затоа што имаме и регионална дирекција тука и да видиме и тука како се одвиваат работите на ниво на Управата за јавни приходи. Исто така општина Прилеп, односно Прилеп градот, беше домаќин и на генералниот колегиум кој што го имавме пред минатата недела овдека во Прилеп. Како сте задоволни од функционирањето на регионалната канцеларија? Во ред е малку кубуриме во делот на наплатата на регионално ниво, меѓутоа изнаоѓаме начини од месец за месец да го подобруваме, да ја подобриме таа динамика. Сепак треба да не разберат и нас даночните обврзници дека основна работа ние да ги наплатиме даноците. Бевме во посета на Тутунскиот комбинат Прилеп, што можам да кажам е дека е даночен обврзник за пример кој што си ги менаџира долговите спрема Управата за јавни приходи, затоа што има наследено огромен број на долгови, не сакам да калкулирам со износи, и во постапка која што нив им беше лесна, успеа да најдат начин, едно решение за да ги подмират долговите спрема Управата за јавни приходи. Од друга страна бевме во јавното претпријатие Комуналец и таму начекавме соодветна состојба каква што има во делот на даночните обврски, меѓутоа од последниот пат од кога што се видовме некаде беше на почетокот на годината, досега сето она кое што го разговаравме
сметаме дека оди во една правилна насока, затоа што имавме ние средба тука на почетокот на годината со сите јавни предпријатија кои што имаат долгови спрема управата за јавни приходи и баравме начини како да им помогнеме да излезат од таа лоша состојба. Има ли слух државата да им помогне на јавните предпријатија кои се фактички и сервис на општините во однос на функционирањето како на локалните самоуправи, така и на граѓаните? Има слух, имаме и ние добра волја, меѓутоа и даночните обврзници имаат добра волја сето тоа да го надминат. Некаде е макотрпно тешко, затоа што тоа е наследена состојба и станува збор за баснословна сума на неплатен даночен долг по повеќе основи. Сепак, работевме со многу даночни обврзници оваа цела година, дури сум јас тука, наоѓавме решенија, наоѓавме начини. Целта на управата за јавни приходи не е да ги блокира јавните предпријатија, ќе направи уште поголем застој. Меѓутоа, сакаме да видиме со превземање на долг, даночни гарантии, репрограм и така натаму. Законот дава повеќе опции како може си помагаат едни со други, јавните предпријатија меѓу себе и општините на јавните предпријатија и владата на јавните предпријатија и на општините. Се во интерес на подобри услуги за граѓаните. И подобро општество, да. Имавте и пред почетокот на ова интервју заврши средбата трибина, односно фактички за трибина стануваше збор со бизнес секторот и представниците на спортските клубови и издруженија од градов, на која што темата беше појаснување на поволностите од инвестирањето во спортот. Имаше ли на трибината и воопшто генерално, ова е денеска трибина во Прилеп, имате веројатно и во другите градови, има ли генерално слух бизнес секторот, ги знае ли достапни му се, ги баратат тие информации, кои се поволностите, делот своите добивки да инвестираат во спортот и како општество на јавно добро, а од друга страна пак и за добивање на поквалитетен спорт, подобри клубови, финансирањето ќе го олесни и самото функционирање на спортот, а и ќе го подигне нивото на спортот, македонскиот спорт. Да. Јас претходно во изјава за медиумите по завршување на средбата кажав дека спортистите и спортот, генерално и спортските клубови, треба да ги негуваме затоа што тие не се главни амбасадори во светот, во Европа. Тие не представуваат како држава. Настојуваме преку овие средби да направиме еден контакт меѓу даночните обврзници и спортистите и спортските клубови, за да може да се помагаат едни со други. Заедно со дел од тимот од управата за јавни приходи, ние презентиравме и одредена презентација со практични примери, за да им биде појасно и транспарентно да знаат како треба да се одвиваат сите овие процеси во иднина. И владата на Република Македонија во својата програма наговести дека ќе посвети огромно внимание за финансирање и унапредување на спортот. Еден од тие сегменти е токму и ова, данокот на добивка, да може да оди дел во финансирањето на спортските клубови. Имаше долу интерес, имаше и најразлични прашања, советување, обострано си дадовме дека ќе имаме повторно уште една средба таква. Ние имавме исто ваква средба со општина Куманово и таму беше заедно беше и директорот на Агенцијата за млади и спорт, значи и таму продискутиравме, бидејќи во целиот овој процес и тој има доста значајна улога, односно и таа институција има доста значајна улога. Мора да се работи на взаемната врска меѓу бизнес заедницата и спортот и државата на крајот на краиштата, за да може да имаме добри резултати. Каква е наплатата на донеците од почетокот на оваа година? Се зголемува ли моќта на компаниите и граѓаните да ги плаќаат даноците? Какви се последните информации? Наплатата на даноците, значи, ако ја споредуваме со тоа што е од лани податок, одиме во нагорна линија. И има одлична динамика. И покрај сите премрежа кои што ги имаме и со кои што се среќаваме во секојдневието на работењето, сметам дека наплатата оди во најдобро можно ниво. Споредбено е, да ви кажем, еден многу добар податок. Данокот на добивка за овој период јануари-август е за 29% повисок во однос на наплатата во истото време лани. И секој пат настојуваме да бидеме што подобри во делот на наплатата и да го оствариме оној план кој што го имаме предвидено. Се јавуваме по фирмите, им апелираме дека имаат соодветни долгови кои што мора да ги подмират, контактираме и со физичките лица, се на некој начин правиме за да го наполниме буџетот, бидејќи нас тоа ни е основна работа. Не така одамна државата ја биеше глас дека е најлош стопанственик, меѓутоа и имаше доста не толку транспарентно и во јавност
не беа толку гласни, да наречам, стопанствениците, имаа проблеми со повратот на ДДВ. Како сега државата се одборчува? Да кажем дека редовно го враќаме повратот, не дозволуваме да се поминат сите законски рокови. Наследивме драматична ситуација на многу невратен поврат и тоа исто така го подмируваме. Онаму каде што гледаме специфика на барањето на повратот, дека не соодействува со сите оние пријави кои што се поднесуваат, одиме со контрола, меѓутоа нема никаква тенденција дека бираме специјално каде кај кои даночни обврзници ќе одиме во контрола, или пак како што кажуваа порано, ако барате поврат, немојте да барате воопшто, затоа што ќе ви влезе ујепа во контрола. Тоа не е така. Ете и самиот министер за финансии, господинот Тевдовски, кажа колкава сума на поврат имаме вратено во претходниот период. Мислам дека нема никакви поплаки од страна на бизнис заедницата и на сите оние кои што бараат поврат во делот на навременото менаџирање на обврските. Така и ќе продолжиме и во иднина. Така ветивме и на тоа ќе се држиме до крајот. Можни ли се нарачани инспекцијски контроли? Дали се можни? Не. Во овој период не. Нарачани инспекцијски контроли има онаму каде што добиваме преставки или поплаки дека некој не издава фискални сметки. Нарачани инспекцијски контроли имаме онаму каде што еднаш сме констатирале прекршок на неиздавање фискална сметка и одиме уште еднаш да провериме дали тој даночен обврзник сватил зошто бил казнет претходно и да видиме дали си ја направил корекцијата на состојбата и наидуваме повторно на иста состојба. Како оди борбата против сивата економија и работењето на црно? Што преземате да се сузбијат? Не може сигурно најнаш и во цело се, меѓутоа тековно да се намалат овие аномалии. Сивата економија си постои како појава во општеството. Ете пред известно... И не само во нашите. Секаде. Имаше пред известно време и изјава една анализа од страна на коморите дека станува збор за 30% сива економија во Република Македонија. Меѓутоа, начините на кои што ја сузбиваме сивата економија пред се соработуваме со наши сродни институции. Онаму каде што гледаме дека има даночно затајување, одиме до малку повисока фаза, па ги известуваме Министерството за внатрешни работи, Управата за финансиска полиција, Управата за финансиско разузнавање, правиме контроли согласно годишниот план кој што го имаме изработено во Управата за јавни приходи. Сега имаме еден нов момент и тоа можам да го кажам како што се однесува на првото прашање. Имавме една австријска донација со која што даден ни е систем, Risk Evaluation System, од каде што ќе ги црпиме податоците за сите ризични даночни обврзници и врз основа на тоа ќе одиме во контрола, што сметаме дека е една голема придобивка и ќе ни олесни многу. Ќе одиме со соодветен акционен план за фискализација, да им наметнеме на граѓаните навика дека треба да бараат фискални сметки да им бидат издадени и исто така од која ќе им ја дадат фискалната сметка да си ја земат со себе. Затоа што не се издаваат фискални сметки, а доколку се издадат, таа фискална сметка може потоа да се сторнира. И сметаме дека и во сите законски измени понатаму во материјалните закони по кои што постапува Управата за јавни приходи, ќе направиме измени во овој сегмент за да ја сузбиеме сивата економија чекор по чекор и исто така сакаме да слушнеме и од граѓаните кои што пријавуваат секакви случаеви и тие ни се доста од помош во делот на созбивањето на сивата економија. Како сте задоволни од процесот на фискализација на ниво на држава? Тоа е горливо прашање и сметам дека Управата за јавни приходи, кога ја спроведува на фискализација, тогаш не знаат само по лоше и само тогаш не, да кажем, не критикуваат. Да. Организиравме повеќе акции за фискализација и редовно има секојдневно, затоа што постапуваме по оние анонимни дојави на 198 линијата во Управата за јавни приходи. Кога ги направивме тие големи акции за фискализација, очекувавме дека нешто барем за краток период ќе се смени и ќе се наметне потреба дека неопходно е да се издаваат фискални сметки. Меѓутоа, еве ви кажав и претходно, 3 пати да отидеме кај еден даночен обврзник, 3 пати ја прави истата грешка. Имаме инспектори, контролори кои што работат на терен, сме ја прошетале буквално цела Македонија. Сме наишле на многу проблеми,
Меѓутоа, секој пат сакаме да го извлечеме најпозитивното од секоја контрола. Доаѓаат и кај нас даночни обврзници, седнуваме заеднички, ги гледаме записниците, наодите од контроли, да видиме, можеби некој пат има некаква тенденција кај некој инспектор конкретно. Па тука тој го раскажува целото лице на управата за јавни приходи. Не сакаме тоа да го дозволиме. Интензивно ќе продолжиме со пораки до даночните обврзници дека задолжително треба да се издаваат фискални сметки. Значи, сме имале огромен број на поплаки дека претеруваме со издавањето на контролите, меѓутоа тоа е сепак наша работа. Ако ние дозволиме некој да го крши законот, тогаш не можеме да го наполниме буџетот. Сето тоа си е врзано едно со друго. Пред малку загатнавте една друга тема и само се наметна следното прашање во поглед на фискализацијата и издавањето на сметките. Една од најчестите неправилности што констатирате на терен е токму неиздавањето на фискални сметки, меѓутоа од друга страна пак тоа можеби посебно би било интересно за граѓаните во поглед на тоа дека мора да се менуваат навиките и таму каде што им издале фискална сметка, дека треба да си ја земат фискалната сметка, со тоа да го спречат тој што ја издал да не направи сторно на сметката, а тоа е директно на штета на буџетот. Да. Ова аномалија да ја појасниме. Ова аномалија ќе може да се надмине со новите измени во Законот за регистрирање готовински плаќања. Таму имаме нешто предвидено, да не откривам сега бидејќи се уште е во нацрт верзија, таму имаме нешто предвидено да се заштитиме од издавањето на сторните сметки, односно од сторнирањето на сметките. Друга работа сакам да потенцирам. Од сите контроли кои што ги имаме направено согласно Законот за регистрирање готовински плаќања, од 100% контроли, бројка, кај 90% е утврдена неправилност. Дали било непоседување на резервен фискален апарат, дали било утврдена разлика во промет, дали било издадена компјутерска сметка. И тоа континуирано цело време си се спроведува низ државата. Знам дека е тешко да се следат сите законски измени. Меѓутоа, секој пат сме биле на страната на даночниот обврзник за помош, совет и сугестија. Што велат податоците и информациите на управата за јавни приходи на контролите на терен? Какви се исходите? И во Прилеп конкретно, како сте задоволни од наплатата? Во Прилеп контролираме цела година. Контролиравме и за пивофестот, и таму известувавме и на медиум, поминуваа советодавни посети, меѓутоа сепак исходот на крајот беше дека пак има казни. Наплатата во овој регион, кој што го покрива, значи, регионалната дирекција Прилеп, тука се Велес, Кавадарци, Неготино и други. Можам да кажам дека не е на задоволителното ниво, меѓутоа оставаме простор дека сето тоа ќе оди на подобро. Онаму кај што имаме простор наплаќаме, има огромен број на предпријатија кои што имаат седиште во регионалната дирекција Прилеп, кои што се наоѓаат на листа на должници. И мора да почнеме да менаџираме и со нив, да најдеме решение од каде ќе може да го наплатиме долгот. И така натаму. Сметам дека има еден добар тим во регионалната дирекција Прилеп и дека овој проблем ќе се надмине. Се надевам. Управата за јавни приходи практично постојано го ажурира тој список на должници. Има ли ефект оваа јавна објава? Се почувствува ли некои засегнати од тоа што јавно ги соопштувате и по име и презиме дека должат на државата? Па не би знаела да кажам. Има некои кои што се ревностни даночни обврзници, меѓутоа со сплет на нештата се наоѓаат на листа на должници. И тие веднаш се јавуваат, имаме состанок, ги разгледуваме опциите, онаму каде што може да помогнеме и врз основа на тоа да не бидат веќе на онаа листа на срамот која што ја кажуваат. Меѓутоа има некои од даночните обврзници се неконтактибилни. Колку и да сакаме таму да оправаме работата, навистина е невозможно. Има некои јавни предпријатија, како што ви кажував, значи седнуваме, разговараме, бараме решение. Ако нема решение, тоа го креваме дури на највисоко ниво, на економскиот совет при владата, на седница на влада, затоа што сакаме да се помогнеме едни со други. Кои се најризичните бизнеси и неплаќачи? Што велат искуствата? Најризичните се неплаќачите, всушност. По дејности, дали може да генерализираме? Па не знам, угостителите можеби. Можеби фризерските салони, козметичарите. Дури и приредувачите на игри на среќа. И таа е една специфична категорија.
се најавуваат измени во законската регулатива и во тој поглед сведоци сме дека е можеби Македонија и светски рекордер по бројот на отворени кладилници и обложувалници. Да, и по бројот на пријавени и на диви. Да. Дали тука може да се очекува некои по-рестриктивни законски решенија со кои што едноставно обложувалниците и казината ќе се тргнат од училиштата, еве, например? Сигурно дека се прават соодветни законски измени такви кои што ќе бидат во насока на подобрување пред се за да можеме да го полниме буџетот, да нема криење на данок и редовно да се плаќаат паушалите кои што ги даваат сите приредувачи игри на среќа и на забавните игри. Има работна група која што е формирана и со Управата за јавни приходи и со Министерството за финансии, за да не шпекулирам со податоци, ќе треба да почекаме да видиме до која фаза е сето тоа. Неодамна, ако не се лажам, пролетовска, со министерот за јавна администрација Дамјан Манчевски на една пресконференција позборувавте за една тема која што можеби не беше целосно достапна до јавноста и воопшто до граѓаните, дека и државата како работодавач нема фактички профункциониран активен регистар на бројот на вработени, случајно или не, можеби и намерно се криел бројот на вработени во јавната администрација, тоа пак според изјавата на министерот Манчевски можеше да доведе и до пречка да се блокира едноставно исплатата на платите на вработените во јавниот сектор. Имало софтвер, донација, уствари платен 2.130.000 евра, меѓутоа нецелосен и нефункционален, бидејќи не биле внесени сите параметри во него. Значи, има измени законски во неколку закони, како што е предси Законот за придонеси од задолжително социјално осигурување, Законот за даночна постапка и така натаму, во која што се детерминираше фактот дека мора да го имаме пополнето регистарот на вработени во јавниот сектор. За да во сите институции се знае колку вработени има таму, колку од нив земаат плата, колку од нив одат на работа, значи да имаме една лична карта за цело предпријатие, цела институција, министерство и така натаму. Ова почна да се применува во месец мај 2018 година. Доколку некој од институциите го нема пополнето тој регистар на вработени во јавниот сектор, во тој случај Управата за јавни приходи има надлежност да врши соодветна контрола над спроведувањето на оваа обврска. И сега веќе ние влегуваме во таа фаза. Меѓутоа, алармиравме, доставувавме ургенции, дописи до сите засегнати страни на времето да се ја подмират оваа обврска. Пак ќе кажам и се повторува многу пати, меѓутоа тоа е и целта на нашето работење. Првин да известиме дека треба да се ја подмират обврската во оваа смисла со пополнување на тој регистар, сите засегнати страни, па тек потоа ние ќе одиме со било какви други репресивни мерки. За добробит на целата држава е да го имаме пополнето тој регистар и да знаеме до каде сме со вработените во јавниот сектор. Утре очекуваме дека ќе влеземе во Европската унија. Таму ќе бараат податок. Колку администрација имате вие? Колку е таа професионална, непрофесионална и така натаму? Многу прашина во јавноста се крена акцијата за регистрација на граѓаните во електронскиот даночен систем. Вие денови минатата недела имавте и пресконференција, ги објаснивте сите детали, меѓутоа во оваа прилика посебно би сакал да го апострофираме делот кој што се однесува на повозрастните граѓани, луѓето во трето доба, пензионерите кои што едноставно не се вешти компјутерски, немаат IT вештини, како е планот на Управата за јавни приходи, како оваа категорија на граѓани да се внесе во даночниот систем. Значи, тоа е апропо таа реформа која што ја кажав на почетокот за предпополнета годишна даночна пријава. Целта на оваа реформа е да се намалат гужвите и турканиците, да се намалат бирократските лавиринти и да бидеме на некој начин модерни во делот на администрирањето на оваа обврска. Дека се крена фама, да. Дека бараме решение за да им олесниме на пензионерите и на ранливите категории, бараме и во моментов. Дури јас седам овдека со вас и го имаме ова интервју. Службите во Управата за јавни приходи бараат олеснителна околност. Напоменавме на неколкуте пресконференции. Ќе одиме дома ако треба кај било кој, независно
на која возраст, од која целна група и така натаму. Имаме мобилни даночни шалтери. Тие ќе бидат исто така развозени низ целата држава. Транспарентни сме во делот на телефонските јавувања и комуникацијските канали. Може да се јават ке секого од нашите вработени. План соодветен ќе направиме. Каде, во кои општини ќе ги посетиме и таму ќе направиме апел да дојдат граѓаните да се регистрираат. Колку повеќе од граѓаните се регистрираат на овој систем, толку поуспешна ќе биде и реформата. Не прашуваа за казни. Нема казни, него пред се е најбитен моментот да успее реформата. И кај пензионерите ќе дадеме олеснителна околност. Максимално ќе се заложиме за да овој процес помине без никаков проблем. Затоа ќе оставам на времето дека можеби ќе најдеме едно толку добро решение, една таква убава вест ќе пренесеме на пензионерите да сето ова ќе остане позади нас и овие негативни критики. Знам дека секоја реформа во Република Македонија, независно дали од аспект на УЈП, генерално. Секој пат е така. Да, меѓутоа дајте да пробаме да видиме. Кои се следните чекори во поглед на реформите, ги наброевте и на почетокот во одговорот на првото прашање и низ самиот разговор. Една од следните кои што се очекува да, барем такви беа најавите, да профункционира од почетокот на следната година е повратот на 15% од ДДВ за граѓаните. Имаше неколку пилот градови, ако не се лажам, беа избрани, кои се во овие таргетирани градови во оваа прва фаза и како би течела реализацијата на оваа реформа? Значи, оваа реформа е Впрочем, беше и едно од ветувањата. Една од основните реформи на владата на Република Македонија и таа ќе ја направиме соодветно, затоа што сега сме во некои консултации со Министерството за финансии, со некои други структури, за да видиме како најоптимално ќе најдеме решение за да го спроведеме овој проект. Пак да не излеземе како што беше ова претходно на нож, што би рекле вие, и да има негативни критики. Се размислуваат повеќе аспекти, се размислува дали таа картичка која што ќе се однесува на поврат 15% ДДВ ќе биде само за таа намена, па дали и воопшто ќе се оди со картичка или ќе се најдат некои други начини. Нема граѓаните да мора да ги чуваат фискалните сметки. Ќе видиме што ќе биде најоптимално за граѓаните. Секој пат сме во интерес на граѓаните. Пилот проект не може да биде во соодветен град, затоа што тогаш ако на пример го одбереме Прилеп да биде пилот град тука, што ќе правиме тогаш? Сите ќе доаѓаат тука, ќе купуваат. Така да и тоа е една небулоза и таа е една дилема која што мора да ја надминеме, се разгледува. Тука значи е вклучено и Министерството за информатичко општество и администрација. Ќе видиме со дел од банките како ќе профункционираме. Сепак ќе одиме на дебата, нема секој пат да сечеме со нож, ова е конечната одлука. Не, ќе разговараме, да слушнеме, да видиме каде ќе наидеме на отпор, за да можеме тоа со чекор по чекор да го надминуваме. Би профункционирало со почетокот на 2019-та? Не би сакала да шпекулирам со временска рамка. За да биде успешен еден проект, мора да дадеме простор и време, за да дадеме да успее. Да се евалуира, да. И за самиот крај од ова интервју едно полуприватно би рекол прашање, потекнувате, верувам дел од гледачите сигурно не се информирани, вашиот татко е истакнат македонски доаѓен на македонското глумиште, Џокица Лукаревски. Зошто сања не трга на постапките на татка си, туку повеќе кон она што е професија на вашата мајка банкар? Зашто Џокица не ја пушти да тргне постапките негови, иако генетиката кај мене е драстично изразена. Меѓутоа, знаејќи каква е ситуацијата во културата и како ќе биде поставеноста на еден уметник во едно општество, сметам дека повеќе сакаше да ми даде еден мирен живот, една гаранција за еден успешен живот, отколку да бидам глумица. На своја кожа почувствувал на какви се пречки наишувал во текот на својата кариера. Еден специфичен момент е кај уметниците и кај глумците конкретно. Тие се, да не се изразам грешно, ама се доста суетни како личности, бидејќи сите кој помалци, кој повеќе, да. Кој повеќе. Знаете како е сега, ако не им се даде соодветното внимание, во тој случај крах настанува. Така да му благодарам и за ова сето што ме насочил на прав пат, можам да кажем, и на него и на мајка ми,
Мајка ми е економист, јас сум правник, така да сите сме на различни страни, ама ми кажа дека ако веќе толку многу ти се глуми, трни си на правен факултет, таму ќе имаш простори како адвокат или како некој друг службеник, да, ќе можеш барем тука да го искористиш тој момент на театралност. Имав можност да настапувам на представи во средното образование и јас го поканувам еднаш, викам дојди ако сакаш да ме гледаш. Беше строг критичар? Не, ми рече ова уште еднаш да не ти се повтори веќе. Ти немаш да бидеш глумица бидејќи си родена глумица. И тука завршивме. Ама ја викам не сакам, не, завршена работа. И така после на факултет правен и тоа е тоа. Останува на самиот крај на емисијата да ви се заблагодарам за учеството, за одвоеното време и до наредна прилика. Се надевам повторно со уште по свежи информации ексклузивно на програмата на Канал Визија за реформите и што ќе ги најавиме во една ваква емисија. Уште еднаш благодарам за учеството во емисијата. Благодарам на поканата и очекувам покана за следна средба. Благодарам. Уште еднаш вам, почитувани гледачи, благодарам за вниманието со кое што не следевте и останете и натаму со нашата програма.